Нови протести против фабриката Пейпермил најавуваат кочанските активисти за чист воздух. Велат и покрај тоа што се инсталираше воден филтер кон крајот на минатата година, фабричкиот оџак на компанијата и понатаму повремено загадува. Не веруваат дека најавените воредни инспекциски контроли нешто ќе сменат. Најавуваме нов протест, бидејќи ништо не се смени во работата на фабриката и се уште од нејзиниот оџак излегува црн чад кој што представува опасност за здравето на граѓаните. Нивната кривична пријава веќе стигна во обвинителството. Зад пријавата стои Сдруженијето Грин Орага и околу 250 граѓани од Кочани кои со подписот бараат загадувањето да запре. Сметаа дека фабриката треба да продолжи да користи метан, а не пелети, за загревање на котелот, бидејќи поставениот филтер според нив не дава резултати. Се сомневаат и во мерењата на акредитираната лабораторија, бидејќи според нив се мерело кога фабриката работела со намален капацитет, па и добиените параметри за загадувањето се пониски од оние што би се добиле во друг работен ден. А веќе следната недела може да очекуваме резултати од јавното обвинителство кои што ќе ни дадат понатамошни насоки за постапување доколку биде прифатено ова кривично обвинение. Жителите на Кочани неколку пати организираа протести поради загадувањето од Пейпермил. На последниот во февруари, еден час го блокираа влезот во фабриката. Тогаш собраните граѓани тврдеа дека имаат докази дека фабриката најинтензивно загадува навечер и за време на викенди.